Денеска, католици се го слават Велики петок, ден на благот. Овој ден ја покажува неправедната смрт на еден невин човек и открива љубовта на некој го дал животот за луѓето. Христос на крстот е повик на верата, да се верува дека љубовта е посилна од смртта и прави да се чувствуваме како браќа и сестри на другите. И секој човек без разлика на верата, достоен за почит и да биде прифатен. Празник на сите празници, победникот над смртта и дарување на живот. Празник кога љубовта ја покажува својата триумфална победа над злото. Денес е Велики петок, а Велики петок е најжалосниот ден за нас христијаните. Тој е ден на жалост, тој ден денес е строг пост и немраз. Велики петок е денот кога се спомнуваме на Исусовото страдание, распнување и смртта на крстот. Тој е ден во кој тишината и очиот се испреплетуваат, ден во кој човештвото ја гледа силата на Божјата љубов. И овој ден се разликува од сите други денови во црковната година. Се состои од 14 постојки, се моли, се размислува за самото Исусово страдание, носење на крстот, бичевање, распетие и смртта му на крстот. А Велика Сабота, тука е гробот изложен во кој верниците во тишина, во жалост доаѓат, се поклонуваат на гробот, се молат пред Исусовиот гроб за своите потреби. Со мир во душа да му се молат на Бога за нивно спасение, вели отец Ангелов.